Трибуни Civilis е позната форма на подигнување на свеста на луѓето за она што се случува, за одредени работи во кои што власта ги, да речем, уништува на некој начин сите морални вредности, сите критериуми за вредности и ги става институциите под своја, да речем, палка, со што правдата никако не може да излезе на виделина. Овој суд не се занимава со правната работа во својата суштина, односно во кривичните дела за кривично-правниот аспект. Значи, оди многу понатаму. Го покрива и она што значи морал и етика, кои што треба да бидат некој вид водилки во секое општество заради постигнување на правдата, па и благосостојбата на луѓето. Целта на овој суд е да покрене свиста на јавноста за случаите кои што најдобро говорат за она што се случува во нашата држава. Случајот на Мартин Нишковски го избравме како прв случај, бидејќи сакаме да укажаме на културата на насилство и културата на неказнивост кои што владеат во нашето општество, поради секако манирот на кој што се однесува оваа власт и секако не ги казнува своите приврзаници, со што создава правна несигурност кај граѓаните.